Рече си неполни 30-ти на години ја крстана Република Македонија. Во овие изминати три децении нема населено место ни с кое не сум поминал или не сум направил документарен видеозапис. Неколку пати сум престојувал низ Пелагонискиот регион. Сум бил и во Пилепското и во Битолско поле. Ми остана 2-3 села во Пилепско и 2-3 села во Битолско, меѓу кое е и селото Буково. Наменав и во ова подпелистерско село, мештаните да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, да ви долувам дел од непорекливата драгоцена слика низ времето, надополнето со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село, со надеж дека меѓу помладите буковци, по раѓање или по потекло, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти, кои за голем број прашања изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната прав на заборавот. Селото Буково се наоѓа во јужниот дел на општина Битола, на оддалеченост од 5 километри од градот Битола, на источните огранки на Баба планина. Како легенда се пренесува дека првите семејства биле населени од многу поодамна од некогашното село Неолјани, што се наоѓало покрај горното течение на реката Киндерка, чие незино изворище се наоѓа на далеку познатите 12 кладенци и местата викани Стар Забел и Неолица, каде што и денеска постојат остатоци од една мощна стара црква. Се предпоставува дека горната мала на Буково била населувана и од жители од старото многу одамно селено село Магарево, поточно речено од местоста викана Магарешки ливади, која се наоѓа покрај стара река што извира во Буковско-Реовските планини на околу 2 километри над сегашното село Орехово, кои денес можат да се забележат ѕидишта. Има едно друго верување што е исто така за верување дека сегашното Буково, посебно неговата долна мала, била населена од старото и селено село викано Селиште, што се наоѓа десно од стара река, непосредно до сегашната црква Пречиста, каде што и овде се наоѓаат остатоци од ѕидишта. Прва целото Буково во пишаните и материјални документи, артефакти, во вистинска смисла на зборот, се спомнува во мноштата црковни повелби и житија кои датираат од првата деценија на 10. век и црковните записи кои датираат од византискиот период, поточно речено од 1020 година за време на владеењето на византискиот император Василий II, во црковната грамота на царот Константин Асен Тихи од 1257 година, во грамотата на византиските императори Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299 година, со која селото Буково припаѓа како имот на македонскиот христијански православен духовен благодатен многувековен бисер Свети Јован Претеча,
Меѓу народот попознат како Слепченскиот манастир, во црковните повелби од 1321 година на кралот Стефан Урош II Милутин Немањич, а посебно во црковната повелба на царот Стефан Душан од 1331 година, издадена во обновениот Слепченски манастир, во црковните повелби на кралот Стефан Урош V Немањич од 1356 година, во црковните повелби и од македонскиот властелин кралот Димитрија Локашин од 1365 година, како и во црковните повелби од македонскиот властелин кралот Марко од 1371 година и исто така за Слепченскиот манастир. Првите податоци за селото Буково се содржат во пописниот отомански дефтер број 4 од 1467-та и 1468-та година, каде што во овој дефтер селото се споменува како Неолјани, во кое имало 18 куќи, во кои живееле 35 рисенски фамилии. Во пописниот дефтер од 1568-та и 1569-та година, кој се однесува за период од 100 години по претходниот, но и тој ги содржи речиси истите податоци како и дефтерот број 4 за периодот за кој е пишуван. Во овој дефтер Буково се споменува како Неолица и припаѓа на Битолската нахија и имало 66 семејства, 4 женети и 4 вдовици, сите рисјани. Во османлиските даношни регистри на немуслиманското население од вилајетот монастир од 1626-та и 1627-та година, Буково е запишено како село со 47 домаќинства. Исто така, Буково се споменува во отоманските дефтери од 1845 година за приходите на христијаните во Солун, каде што се среќаваат и неколкумина занаетчии кои дошли од селото Буково, каде што пишува дека во Мустафа Паша Ан во 1815 година тезински дуќан отворил Киме, синот на Пачко, во Хумберджи Мустафа Бек Ан, исто така, во 1844 година свој тезински дуќан имал Чоне, сина Захарије, кој бил обврзан да плаќа джеза данок на приход од 1000 гроша годишно. Во Цвиларскиот Ан, во 1841 година, дуќан од ортомджискиот занајат отворил Сандо, син на Милјан. Дека селото Буково на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. век, меѓу кои монографијата «Историја на Охридската архипископија Патриаршија» 1394-та и 1767-та година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев и топографски и етнографски преглед на Македонија од Стефан Верковиќ. Според статистиката на Васил Кънчов, Македонија, етнографија и статистика од 1900 година, во Буково живееле 1500 жители, сите македонци, а според секретарот на Бугарската екзархија Димитар Мишев, во неговиот пишан труд «Македонија и нејзиното христијанско население», во 1905 година во Буково живееле 2400 жители патриаршиски.
Македонскиот просветител Јордан Хаджи Константинов Џинов во својот напис, објавен во Цариградски весник на 8 јануари 1855 година, споменува дека Буково се наоѓа на половина час од градот Манастир и во него е прекрасниот манастир со храмот на Успение на Пресвета Богородица, созидан од царот Стефан Душан. Сите манастирли, односно битолчани, христијани и турци, во летно време повеќе таму оделе на прошетка и на веселби. Во тој манастир имало повеќе од 20 товари стари ракописи. Во тоа време во Буково постоело грчко богослужбено пење. Во својот најсветол период Буково имало 5000 жители и училиште со над 600 ученици. Предците на денешните жители на Буково живееле во античкиот град Хераклеја, а по земјотресот се населуваат во околината на Буково, каде што во подоцнежниот период жителите на Буково стануваат големи земјопоседници, вклучувајќи ја и самата Хераклеја и голем дел од Пелагонија, градот Битола и шумскиот простор над Буково. За славното минато и материјалното богатство на жителите на Буково сведочи и архитектурата на некои од постарите куќи кои се изградени во градски и во барокен стил, како што се куќите на широк сокак во Битола. Останатите куќи кои се изградени од белкан камен исто така се забележителни со својата импозантна големина од 2 до 3 ката. За духовното и културното минато на Буково сведочи Буковскиот манастир Свето Преображение, кој иако е вообзновен во 1837 година на темели на постарата црква, се споменува во записи од 16 и 17 век. За потеклото на името на Буково, најверојатна е предпоставката дека тоа потекнува од името на дрвото бука, која го има во изобилство на падините на Пелистер околу самото село Буково. Дека селото Буково на овие простор обстојува многу векови, говори пишаније документ на еден од најпознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери, антрополози и географи, доктор Јован Трифуновски, во неговиот научен труд «Селските населби во Битолско и Прилепската котлина», издаден во 1998 година во Белград, за селото Буково го забележал следното. Селото лежи во непосредна близина на Битола. Буково има 17 мала. Селото со вода за пиење се снабдува од планинските извори, Сина вода, Не улица, Царев кладенец, Баджо Аблака и други. Ова вода овде кај што е планинска изворка, е чиста и севиќа. И да бидам искрен, жеден сум кој да се напија. Е камо среќа да може да понесе во мојата дланка, ама не може.
Селото Буково ги има следните топографски селски викани места и тоа: Молојца, Јанојца, Падарник, Сува ливада, Подлозја, Стар Забел, Магарешки ливади, Средно брдо, Манастирски Забел, Кале, Шабаница, Неолица и други. Планински масив е богат пред се со води, со огромен шумски фонд. Значи, најживописните и најсилните делови се наоѓаат во неговиот централен дел, каде што се наоѓаат тие дрвени джинови, би ги нарекол, кои што импресионираат со својата грандиозност и со својата возвишеност. Во овој крај, овде, сонцето е вкусно, дождот ве освежува, ветрот ви дава сила, а снегот ве воодушевува. Со еден збор би рекол, дека не постои лошо годишно време, значи постои само различни форми на убавото време. Овде наоколу има огромен број на цвејчиња и за секој оној кој што е љубител, ќе се најде по некој цвејчиња кое што сака да го види. Вистинските љубители на природата, кои што ја сакаат природата, ја сакаат природата во целина и растителниот, меѓутоа го сакаат и животинскиот, односно сите живи битија кои што се наоѓаат овде на овие простори. Секој предмет во природата, секое битие си има своја величественост. Јас би кажал една друга мисла, ако ги набљудуваме од природен аспект нештата, секој едно зелено дрво, такво какво што е, преди многу повеќе, отколку тоа истото дрво да е направено од злато или сребро. Доколку дозволува времето, а сигурно дека секој може да си дозволи таков, да речам, луксус да си најде време, ако вие легнете особено пролетно и летно време на зелената трева под некое дрво, и ако го слушате жуборот на водата, и ако го гледате повењето на облаците, сигурно дека тоа не можете да го сметате за изгубено време. Би кажал и тоа дека природата нам на луѓето ни дала по две очи и две уши, ни дала само еден јазик. А тоа, вака фигуративно кажано, е за да ние како луѓе можеме повеќе да гледаме, да слушаме, да уживаме, да се воодушевуваме, а помалку да зборуваме, барем кога се наоѓаме во недопрената природа. Селото Буково постои од античко време, постаро е и од Битола. Атарот му се простирал дури до некогашниот житни пазар. На просторот на битолската касарна буковчани порано обработувале коноп. Старински родови во селото Буково се Брутови, Лингуровци, Кушовци, Калиновци, Сејдови, Кировци, Бојлевци, Мафилјови, Мандровци, Босилковци, Каракачови, Кинџеви, Прчови, Папазо, Кушарија, Пустарка, Секуловци и Костови. Додека пак стари доселеници со непознато потекло се семејните родови на Огњановци, Мачковци, Вркљевци, Јосифовци, Бучковци, Кочовци, Трпчевци, Женговци, Маневци, Ноќаевци, Соклевци, Попови, Кунови, Силеви, Мичеви, Бегајци, Лазаровци, Крагујевци, Тичковци, Зипевци, Шипкаровци, Кимеви, Пачковци, Мондови, Недевци, Дакови, Рапешови, Зинзови, Станкови, Фиджови, Чорбеви, Бабктини, Балтовци, Јаревци, Поповци, Ѓорчевци, Блаевци, Камчевци, Карбевци и многу други, а доселенички семени родови во Буково се Србиновци, кои се доселени
од селото Брајчино и Мрсковци кои се доселени од селото Крстовар. Потребата за поорганизиран црковен живот ги наведува мештаните од Буково во 1837 година да ја обноват манастирската црква Свето Преображение, која во 1845 година е зоографичена, која во тоа време била и соборен храм. Исто така, до првата половина на 20. век во обзновени се и црквите. Црквата Свети Димитрий, која денеска е главна соборна црква, црквата Воведение на Пресвета Богородица, црквата Свети Атанасие, црквата Вознесение Христово и црквата Свети Архангел. Во подалечното минато, мештаните од селото Буково учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владеење и за самостојна Македонија, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. Исто така Буково не го избегнуваат воените действија како од првата и втората Балканска војна, така и од првата и втората Светска војна, каде што за потребите на боиштата мобилизирани во разните војски било речиси сето население, а пак од мобилизираното маско население, кое било испратено на фронтовите, поголем дел не се вратило во своите родни огништа, а на многумина до ден денешен не им се знае гробнината. Пред првата Балканска војна Буково број 1490 жители. По првата Светска војна во Буково живеа 2400 жители. Во 1948 и 1953 година селото број околу 2000 жители, а во 1961 година 1984 жители. Во 1971 година 2800 жители, додека пак во 1981 година 2300 жители, во 1991 година се намалил на 1350 жители, за да во 1994 година бројот на населението да се намали само на 1000 жители, а за да во 2001 година бројот рапидно се зголеми на 3500 жители. Буково уште од памтивека имало учени луѓе, како што велат самите селани. Но според пишаните документи, првото училиште постано со работа во 1844 година во Манастирската црква Свето Преображение, а според пишаните документи, учители биле монасите од манастирот. Наставата се до 1900 година се одвивала на црковно-македонски, а од 1900 па се до 1905 година на екзарско-бугарски, а од 1905 година па се до почетокот на Балканските војни на грко-патриаршиски, а од 1913 година па се до 1941 година на српски јазик, а од 1941 година па се до 1944 година повторно на екзархо-бугарски. Во 1944 година во селскиот дом на културата наставата за прв пат се одржува на македонски мајчин јазик. И покрај плодното поле, сепак традиционалниот печалбарски начин на живење не се променил, гурбеѓиството од година во година се поголем замав земало. Печалбарската традиција, речиси, и никогаш не прекинала. На гурбето оделе најмногу Белград, Софија, Букурешт и Стамбул.
Во 30-те години на 20-тиот век во овие градови имало преку 200 дуќани од различни вид, претежно кафеани, апчилници, сладкарници, фурни и трговски дуќани, чии газди биле буковци. Во првата половина на 20-тиот век поголем дел од населението заминува на печалба. Најголем дел од миграциите од селото се случиле по првата светска војна, кога најголем дел од иселениците биле економски мигранти. По 1924 година, кога се наметнале одредени квоти за иселеници од Источна Европа, многумина буковчани се одлучиле за иселување во Канада, Америка, Австралија и во европските земји. Моментално, во диаспората има преку 2000 семејства од Буково, меѓу кои најбројни на едно место се иселениците од Буково во американскиот град Рочестер, каде има преку 800 семејства од ова село, кои имаат изградено и собствена црква, па заради тоа градот популарно меѓу буковци се вика и Буково Сити. Нашите поустали ја вам целиот свет, македонците, кои што се македонци, да се кажуваат македонци и вечни македонци, вечна Македонија. Да, си живееме до милјаници години. Покрај тоа што многу буковци имале добри дуќани во тогашните балкански престолнини, семејствата многу успешно стопанисувале и со своите имоти во селото, обрабатувајќи ја земјата. Од земјоделието нарезвиено е градинарството. Изобилството од бистра вода и плодна почва ги навело мештаните до ова село од памтивека да ја одгледуваат црвената буковска пиперка, од кои се прави мелената црвена на далеку позната буковска пипер. За квалитетот на црвениот буковски пипер, како и за трговијата која се одвивала во ова село, сведочат многобројните записи на патописците. Буковецот го споменува и македонскиот револуционер Ѓорче Петров, кој во својата книга «Материјали по изучувањето на Македонија», пишувајќи за земјоделството и плодородноста на котлината Пелагонија, во делот за полиња во одделот ортографија, запишал дека пипер се добива од суви црвени здробени мелени пиперки во селото Буково, по кое што се нарекува буковски пипер, кој на секаде е многу познат, кој е составен дел на секоја буковска трапеза. Борете, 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 борете. Јас. Не така. Може за плод? Хајде, може, хајде. Сега ова што го спремате, што ќе биде ова? Графче. А, графче? Да. Ќе подпршка му правите, ел? Запршка, да. Запршка, или е попилепски подпршка? Подпршка. Да. Ти од кај си по потекло? Од Ридлево, Пилепско. Од Ридлево си? Аха. Ти си од Буково? Не сум оригинал, ево, ме не гира уште. Никако ме приза. Оди, ќе се дели јадењето се, ова е графче буковско со буковски пиперки и направено си ајли, а нека биде има, ма соча, ма соча има, а? А, не ти се слуша. Кабаси, кабаси. Кабаси, кабаси, нема тука кабаси.
A pe bukovci kapasi ima? Samo piper bukovska i gra bukovci. Drugo ništo. A pe leta nešto ovde? Ne može da leta. A pe leta je neko... Piper će se subi pije. Ti se navodite piperki u Evropu. Покрај одгледувањето на пиперки, во Буково се следуваат и други градинарски производи, како што се доматите, желката, празот, кромидот, грашокот, спанаќот, марулата, морковот, краставиците и други градинарски производи. Поради поволните услови на планинските падини и во дворовите е застапено и овощарството, од кое најмногу се одгледува јабулки, сливи, чреши, круши, ореби, лешници и костени. Овчарството на развиени се краварството и овчарството, а во помала мера и козарството. Кога секој добронамерник ќе дојде во Буково и кога ќе прошета ни селските сокачења и пачења, се уште ќе ја сретне старата градска црквазиско-печалбарска традиционална македонска архитектура, која ја имало во минатото ова село. Но сепак ќе се одушеви што старото одамна му остапило место на новата современа урбана архитектура, налик на она американската, како што знаат да кажат мештаните селото Буково, на чиј современ градски живот можат да му позавидат и некои помали градски и приградски населени места во Македонија. Мештаните од селото Буково ми раскажаа многу, многу други приказни за минатото на нивниот роден крај, преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, а вам, драги мои, делот непорекливата драгоцена слика за Буково низ времето, надополнето се веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село, со надеж дека меѓу помладите буковци по раѓење или по потекло, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања изнесени делумно фатени во ова документарна емисија ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборовост.